Иницијативниот одбор за изградба на нова црква во Тетово смета дека и ова раководство на општината, како и претходните, ќе ја опструираат изградбата со оглед на тоа што веќе деветта година се чека на дозвола за градба. Причина за таквиот став е изјавата на сегашната градоначалничка, која пред еден месец истакна дека изградбата на црква не е приоритет за општината. Се дефокусира јавноста. Сакаме да појасниме дека ние од општина Тетово не бараме ниту денар од буџетот кој е изгласан од страна на советниците на општина Тетово, туку ние само бараме да ни се даде согласност за градба. Црквата ќе ја гради народот, односно православните верници на град Тетово и разноразни спонзори. Од 2006 година одборот на неколку пати има доставено барање за одобрение за градба, но ниту едно од трите раководства со се актуелното не им пратиле ни потврден ни негативен одговор. Одборот ќе настојува да се поминат сите пречки и да се почне изградбата. Ние ќе ги употребиме сите релевантни институционални инструменти. Сакаме да оваа иницијатива да се заврши како што треба. Иницијативата за нова црква е поведена поради тоа што сите останати се наоѓаат во стариот дел од Тетово.